Изминатиот викенд Кочани беше домаќин на шестото издание на меѓународниот Aircolt собир или возила со воздушен систем на ладење, кој на љубителите на автомобили од марката Volkswagen Буба им создаде исклучителна атмосфера и чувство на носталгичност. На дводневниот Буба собир можеа да се видат вкупно 34 буби и комбиња, со исто толку возачи од Македонија, Словенија и Црна Гора. Па имаме околу 35 учесника. Значи, ова е меѓународен собир, така викаме ние, пошто имаме гости од Србија, од Словенија, од Црна Гора, од Македонија имаме од Скопје, од Тетово, имаме од Битола, имаме од Делчево, имаме од Виница гости. Ние сме сместени на Пониква, поточно горе, тамо кампуваме и тамо сме сместени. И денеска имаме тука паркинг, кој е до 2 сати сме паркирани, имаме после дефиле и се враќаме горе на Пониква. Тука сите се љубители на возила со воздушно ладење, на историски возила, на Volkswagen возила со воздушно ладење. До сега имам поминато околу 60 и нешто, значи, собири. Значи, имам, значи, Црна Гора секоја година кампуваме, у Србија, у сите градови, скоро Шабац, значи, Београд, на Златибор, значи, секаде. Одеме и Босна, имаме исто така собир. Секоја буба си е убава на свој начин. Секоја кола има некој начин што е убава. Значи, тоа се љубители што вложуваат. Некој дел од луѓето што се тука се мајстори, значи, и ги прават сами, а некои вложуваат пари и труд и ги прават. Во организација на домаќините оформена е камперска населба на Пониква, во рамките на која се организираат вечерни забави со познати музички состави. Граѓаните на Кочани имаа ретка можност непосредно да се запознаат со грижливо негуваните олдтајмери, а потоа и да ги видат како возат во колона по кочанските улици. Меѓу гостите кои со своите буби допатувале во Кочани се и Црногорецот Златко Јанковиќ. Došli smo sa dvije bube. Дојдовме со две буби, малку тешко. Тргнавме со четири, а на крајот до целта стигнавме само две. Најголем проблем кај бубите е загревањето на температурите на колата. Јас ја имам бубата 55 години. Мојата буба е стара 55 години, а кај мене е уште од 2007 година. Vrućina. Како и Србинот од Шабац. Pa ima već desetak godina imamo bubu. Веќе 10 години имам буба. Патот не беше баш и лесен. Поради високите температури моравме повеќе да одмараме, со што ќе го одмориме и моторот на колата. Меѓутоа, активни сме и редовни сме на сите овакви настани кои што се организираат низ Европа. Nove destinacije. Инаку Јовановски со своето возило е редовен учесник на вакви и слични собири, како во државата, така и надвор од неа. А таквите доживувања се незаборавни, бидејќи поврзуваат луѓе, семејства, нации и култури.